сте дел од Европа и секој од вас е дел од големото европско семејство. Порача на обраќањето по повод прославата на Денот на Европа во Крива Паланка, амбасадорот на Европската Унија во Македонија Семюел Жбогар. Жбогар присуствуваше на хепенингот кој го организираше локалната самоуправа на општина Крива Паланка на градскиот плоштад, каде низ музика, игра, ликовни и уметнички перформанси и креативни изработки со мотиви на четири европски држави, Словенија, Полска, Унгарија и Франција, беа одбележани Денот на Европа и 73 години од победата над фашизмот. Жбогар порача дека овој ден, покрај што се празнува ширум целиот европски континент, се празнува и во Скопје, Кочани, Куманово, Гостивар, Тетово, Охрид, Гевгелија, Дебар, Велес, Кавадарци, но и Крива Паланка. Денес го славиме Денот на Европа. Ја славиме визијата на татковците на денешната Европска Унија. Крај на војните на европскиот континент и создавање европско семејство составено од различни култури. Мојата порака до вас е дека вие сте дел од Европа. Вие му припаѓате на европското семејство. Секој од вас може да придонесе за вашата европска иднина, особено најмладите. Ви посакувам среќен Денот на Европа. Градоначалникот на Крива Паланка Борјанчо Мицевски истакна дека голема е честа да се обрати на Денот на Европа во годината кога Македонија по, како што рече, 10 години застој на патот кон Европската Унија, доби безусловна препорака за отпочнување на преговорите со Европската Унија. Амбасадоре, од мое лично име и од име на граѓаните на Република Македонија ви благодарам за подадената рака и за поддршката на патот кон ЕУ. Под заедничкото и единствено европско небо не води идејата секој од нас да даде свој придонес за афирмација на највисоките европски вредности, а во сета таа глобализација да го зачуваме својот идентитет и посебноста како македонски народ со цврста европска визија и определба. Мицевски му врачи и плакета од општина Крива Паланка на амбасадорот Жбогар во знак на благодарност за поддршката во унапредувањето на општината благодарение на Европската Унија и фондовите кои се достапни и помагаат за имплементација на бројни инфраструктурни и останати проекти од прекуграничната соработка со Република Бугарија, но и со Косово, а наскоро и со Република Србија. Во моментот, покрај тоа што имплементираме проекти од прекугранична соработка со Република Бугарија, имаме активен проект со Република Косово. Во наредниот период ќе биде отворен повикот за соработка со Република Србија. Се надевам дека и по однос на овој повик ќе имаме успешни апликации кои што ќе бидат поддржани од Европската Унија. На хепенингот учествуваа ученици од двете основни училишта од Крива Паланка, Јоаким Крчовски и Илинден, од Средното општинско училиште Ѓорче Петров и детската градинка Детелинка. Покрај со настапи и штандови, учениците се претставија и со цртање на платото пред плоштадот и на штафелаи во градскиот парк. Прославата на Денот на Европа во Крива Паланка продолжи со поетско-музичка манифестација.